сите загинати. Сакаме на време. Ајде. Тоа е тоа. Нормална ствар, тоа се луѓе кои се спасявале живот, могли се и они да бидат така. Но така, не се да не е така. Тоа е тоа. Затоа сме овде. Они се наши херои. Сви они кои се били така. Хвала. Драган Ѓорѓиев. Отец на Мати Ѓорѓиев. Јас сум. Може да знам. Нема. Ние сме едно толку мало место. Ние сте сега дојдени од цел свет поради оваа трагедија. Можам слободно да ви кажам, ние сме толку мало место, испреплетени сме сите. Ако не ми е роднина, ќе биде на мој комшија роднина. Значи, ние сме една целина тука. Сега, за жал, работата што се случи, само ќе ви кажам, нас се падна паричка. Со одговорност ви тврдам дека ни една дискотека у Македонија не работи. Многу е лесно да го обвинуваме и градоначалникот наш, и Деко да го обвинуваме. Дали Деко е сакал, може да мислите на него како ова. И сите сега што се инволвирани и ќе ги инволвират. Значи, дојдоа. Денеска се развластени сите наши началници. Скопје ги презема работите. Дали тие од Скопје си ги решија работите кај нив како што треба, они си ги сега решија обвинителите од Скопје, полицијата од Скопје, началниците, они си се решија у Скопје како што треба и сега дојдоа да го чистат Кочани. Кочани е мртов град. Ние сме умрен град. После се што ни се случи, замолувам ги сите од Скопје, началници, обвинители, многу е лесно вие да направите хајка и чистка сега на нас сите тука. Тоа ви е најлесно на извинење за да си ги исперете вашите работи, да покажете вие колку сте големи обвинители, вие колку сте сега, значи целата ваша неспособност треба сега да ја истуриме на Кочани, целата јавност, целиот свет, Кочани да бидеме ние криминалците. Не бе, луѓе, ние сме жртви. Сврете го тоа, доволно ни беше. Дај пратете ни психолози. Психолози и психијатри ни требат од цел свет и од цел регион да помогнат на овие фамилии, на овие деца. А за овие на сликите што ги видовте, со одговорност ви тврдам, у градот сум. Не викам, значи, ако има нешто, да се земе у обзир дека тие луѓе ако не беа, да знаете дека ќе имавме 300 жртви. Немаше да имавме 80 или 90, колку ќе бидат, дај Боже да застане до тука. Тие луѓе си ги жртвуваа животите. Сите до ден што ги гледате и што се притворени и други што се видат, не сте свесни колку што се е случувало таму. Ти знаете ли еден живот да биде спасен, што значи? Е, рачунајте, Лазо, Пирката, Бојата што ги вика, тие деца. Спасиле се 200 животи. Тие луѓе треба сега да се у болница. Не да бидат у притвор. Срамно и жално е. Срамно. Замислите се, виновниците, не они се солиците, они се виновници од целата слика. Живееме 30 и кусур, нема ја страм да кажеме, сите го тоа знаеме. Така. Дека живееме у држава, дека корупцијата и митото владее и само се појачува и појачува и појачува и нема веќе крај. И со овоа не се они борат со корупцијата и митото. Овие ако ги затвореш, не се бореш ти со корупцијата и митото. Пак ќе продолжи. Знаеме дека е корупцијата и митото. У институциите и у кои институции. И ако сте искрени и влада и сите ќе ве замолам, почнете, значи, стварно да се справувате со тоа. Значи, дали се чувствувате со тоа што го прават овие два дена? Дали се чувствувате дека они стварно се справуваат? Не, не. Одговорете. Не. Оставете се. Луѓе. Невини луѓе затварат. Замислите они да им наместо, значи, да се ударат, да се почнат таму дека што треба, они ударат од хероите. Од тие што ги спасија децата. што спасија 200 живота, нив ги затварат. Толку имам да кажам. Како вие име и презиме?